Ви благодарам, потпретседателке. Министре Љутков, јас се надевам дека убаво си поминавте во Битола и ми е драго дека ги продолжувате проектите кои што беа наследени, како што еден од нив е реконструкцијата на Кино Партизан. За волја на вистината не ги продолжувате сите, меѓутоа сепак гледаме некое поместување. Најголем дел од проектите ги прекинавте, како Љубојно и ред други значајни проекти, меѓутоа никој не дознавме зошто. Не дознавме ни зошто нема резултати од конкурсот за креативни индустрии, како што не ги видовме ниту програмите на националните установи јавно објавени за да виде јавноста што е тоа што е одобрено. Не знаеме зошто не распишувате конкурс за капиталните дотации до ЕЛС, а имате 200 милиони денари на таа сметка, конкурс кој што се објавува најдоцна до април. Знаеме колку потрошивте за Јапонија и знаеме дека од сега имате купено авиокарта за во септември повторно за Јапонија. Изгледа е навистина многу убаво. Но не знаеме кој е државен секретар во Министерство за култура. Затоа моите три прашања до вас се следните. Прво, кој е државен секретар во Министерство за култура на 22 мај 2025 година? Второ, кој е државен секретар во Министерство на култура на 24 мај 2025 година? И трето, кој е државен секретар во Министерство за култура на 26 мај 2025 година? Ви благодарам. Пратеничката ги постави своите прашања.